Пред сите да заминат во логорите на смртта, евреите на Штипјани во наследство и го оставиле и нивниот древен специјалитет, еврејските семки. Нивната подготовка е необично долга и макотрпна, а резултатот е неверојатно вкусни грицки. Дали сите Штипјани знаат како тие се подготвуваат? Се преваруваат у девет води, мислам, не се варат, фактички заврие водата, фрли се, заврие водата, фрли се. Прво нормално се исчистат од љушчинките, од тоа, после тоа се посолат и се печат. За пробување пробувал сум, ама не знам како се прават. А еврејските семки, се собират семките прво, тоа па после се зема кршат се и се исушат, нели? После се стават да вријат, нели? Штом заврие, тоа се лушпата, ваде, после се кисне у неколку води, па се прецедува и после се пече. Соли се и се пече и се јаде. На штипскиот пазар еврејски семки имаше и денес, а нивната цена е 1500 денари за килограм. Па вака, сега прво да ви кажам дека еврејските семки се многу тешко прават. Одзимаат многу време, така да нивниот процес на додека дојде за да се јаде е долг. Тие треба да минат преку девет води, да се добро измијат, да изгубат горчината, па тек после да се печат. Ќе можеме да кажеме дека еврејските семки повеќе луѓето ги бараат од причини за здравството. Наводно дека тие донесуваат за простатата добри работи. Освен што се многу вкусни, се верува дека еврејските семки помагаат и при лечење на рак. Семките од кајсија содржат токсична хемиска состојка позната како амигдалин, кој некои компании ја нарекуваат витамин B17. Во телото оваа состојка се претвора во цијанид, кој е отровен и во услови на превисоки дози може да предизвика штетни последици. Други сметаат дека тој е штетен само за канцерогените тумори, па затоа и го користат за лекување против рак. Толкуваат различни студии. За да се добијат 1 килограм еврејски семки, потребно е да се ислистат 8 до 10 килограми семки од горчлива кајсија. Убавото време ги измами купувачите да излезат и да испазарат на штипскиот пазар, а цените околу пладне беа следни. Компир 35, кромит 80, морков 30, домат 110, краставица 90, лимон 70, банана и мандарина по 80, кива 40 денари за килограм и јагода 120 денари за канче.